Регионалниот штаб за управување со кризи од Кичево ја одржа 31-та седница на која се дискутираше на две теми: актуелните заразни заболувања со посебен осврт на сезонскиот грип на подрачјето на општина Кичево и улогата, задачите и надлежностите на центарот за управување со кризи во актуелната мигрантска криза во Република Македонија. На темата околу бегалската криза, свој осврт на почетокот даде раководителот на Регионалниот центар за управување со кризи од Кичево, госпоѓа Сузана Тасевска, која истакна дека, иако Кичево како град не е под директна закана од оваа криза, сепак мора да се делува превентивно во таа насока. Иако Кичево не е зафатено со оваа бегалска криза, ние секогаш сме подготвени во корелација заедно со системот за управување со кризи, значи во постојана координација сме поради тоа што во моментот заглавени се на граница за Македонија да влезат околу 6 до 8 милијади бегалци. Значи, не се знае што може да следи понатаму, може би ќе фатат некој друг правец, може би ќе треба и другите регионални центри да се вклучиме во помош на оваа бегалска криза, па заради тоа ние сакаме нашите членови на штабот и представници, тука значи повикавме и други гости кои што ќе бидат дел од оваа седница на штабот, да ги информираме за актуелната состојба што моментално, значи, презема Центарот за управување со кризи, така што ние имаме и став заземено дека некои од нас треба да бидат, да ги посетат Гевгелија и Куманово, за да видиме што се случува тамо на терен, која е вистинската ситуација. За состојбите со сезонскиот грип во Кичевскиот регион, своја презентација пред присутните имаше доктор Фани Евтимијадовска. Појава на грип нема големи размери во првите месеци на сезона, како што е октомври, ноември, декември. Со тоа што зема својот замав во наредните месеци, како што е јануар, особено овој месец, доста е проширено заболување. На ниво на Република имаме пријавени веќе над 17.000 болни и секако има појава на зголемување на болни од грип и во нашиот Кичевскиот регион. На седницата по основ на двете точки беа донесени два заклучоци. Училиштата да ги запознаат вработените и учениците за опасноста од ширењето на сезонскиот грип, како и со методите и начините за заштита од него. За таа цел, Регионалниот центар за управување со кризи од Кичево ќе достави материјали во електронска форма до училиштата за превентивните мерки за заштита од грип. Во делот на мигрантската криза беше донесен заклучок институциите од системот за управување со кризи да останат во понатамошна координација.